По нестабилното време и опаѓање на температурите, топлите пеколни температури повторно ја зафаќаат Македонија. Според информациите на Управата за хидрометеоролошки работи, овој викенд ќе се задржи стабилно топло време со умерена облачност. Во деновите од викендот во земјава стабилно, претежно сончево време, со појава на умерена облачност во недела во текот на денот ќе имаме. Во поглед на температурите, ќе имаме некое стагнирање, да кажеме, во интервал некаде од 30 до 37 степени, со висок коефициент на УВ зрачењето, кој што ќе изнесува 9. Температурите постепено ќе почнат да се зголемуваат веќе од понеделник, каде што кон средината на следната недела може да очекуваме температури и до 40-тиот степен и висок коефициент на УВ зраците. Од понеделник продолжува така стабилно време, сончево, со постепен пораст на температурата, која што во понеделник ќе достигне до 38, а потоа вторник 39, а во среда веќе не е исклучено да го достигне повторно 40-тиот степен. Значи, стабилно сончево време со висок УВ индекс. Варијациите на температурите од УХМР велат дека се карактеристични за овој период од годината, но и за подрачјето. Тоа е така динамична атмосферата над нашето подрачје, значи тоа е една од карактеристиките на овој умерен појас. Кога имаме вакви случувања, на пример продор на доста посвежа воздушна маса од север, во исто време комбинација на висина кога имаме, значи се наоѓаме во таа ситуација на долина, така наречена термобаричка долина од запад, која што се приближува од запад кон нашето подрачје, а во исто време, значи, спуштање на постудена воздушна маса од север. Тоа се карактеристики често над нашето подрачје. По топлото време повторно следува опаѓање на температурите и појава на посвежа воздушна маса. Во наредниот период ќе имаме такви ситуации. Еве, барем според сегашните материјали, следниот викенд имаме повторно паѓање на температурата, кое што за сега не изгледа дека ќе биде така драстично како минатиот продор, што беше со разлика некаде околу 15 степени. Меѓутоа, сепак, значи, после, од средината на неделата со температури 40, следниот викенд ќе имаме повторно паѓање на температурите. Од УХМР соопштуваат дека до 5 степени повисоки температури се измерени во јуни оваа година, за разлика од истиот месец претходните години. Посебно повисоки температури се регистрирани на крајот од месец јуни. На 30 јуни се измерени екстремни вредности близу до највисоките измерени за овој месец, додека средните минимални и средните максимални температури на воздухот се над просечните вредности. Предупредувањата во текот на високите температури од страна на Министерството за здравство остануваат. Предупредуваат на избегнување на било какви активности во период од 11 до 17 часот, да се носи посветла облека, конзумирање на лесна храна и повеќе течности.